Штипскиот универзитет ќе работи на поголема вклученост на компјутерите во наставата. Ова го предвидува најновиот проект од Еразмус Плус програмата, насловена како Интегрирање на електронското учење во училниците. Целта на проектот е, значи, да развиеме одреден број на курсеви, наставни програми кои ќе бидат презентирани во сите гимназии на исти начин, со најнова технологија, со примена на електронско учење, со примена на ИКТ, со примена на сите најнови технологии и методологии кои се на светско ниво. Што всушност предвидува овој проект? Четири воркшопа, од кои се два во Бугарија, еден во Шведска и еден тука на Универзитетот Гоце Делчев, и ќе имаме пет intellectual outputs, значи пишани репорти, кои се поврзани со примена на информатичките и комуникациските технологии во наставата. Тоа ќе бидат како упатства, туторијали, акциски планови. На овој начин, училиштата ќе добијат напредна наставна методологија, а студентите ќе користат посовремени лекции. Во исто време, проектот треба да биде основа врз која понатаму ќе се формира интерактивна база на знаење достапна на интернет. Покрај УГД, во изработката на проектот се вклучени Техничкиот универзитет од Софија и четири средни училишта од Македонија, Бугарија и Шведска. Целиот проект ќе се реализира со 202.000 евра.